Вработените во Центарот за јавно здравје изутринава беа разочарани од вандалскиот однос на двајца наши млади сограѓани. Имено пред фонтаната тие откорнале и однеле едно засадено дрвце. Но видеонадзорот го регистрирал несовесниот однос на овие млади луѓе. Еве што покажа снимката. За ваквиот однос кон хортикултурното уредување на Центарот за јавно здравје имаме и реакција од директорката Благица Ѓурќовиќ. За разубавување на нашата околина, Центар за јавно здравје презеде низа активности за уредување на дворот, како со хортикултурно и со изведба на активности, како обновување на фасадата, бетонирање на патеките околу Центарот за јавно здравје, бетонирање на дворот. Меѓутоа, морам веднаш да истакнам дека сме сведоци на еден немил настан. Синоќе во касните часови, околу 21 часот и 49 минути, идентификувано е на нашиот видеонадзор две лица, едно девојче и едно момче, како крадат едно дрвце алпиниум од фонтаната. Не се работи за алпиниумот, затоа што ние веднаш уште денес посадивме нов алпиниум. Меѓутоа сметам дека тоа е нешто што не е добро. Ни за нашите пациенти, ни за нашите вработени. Ние не го направивме ова за нас. Ние го направивме за пациентите да се чувствуваат подобро кога ќе дојдат на болница, да има каде да седнат, да си ги чекат резултатите, да уживаат во гледката. Сакам само да се надоврзам дека денес повикавме полиција, ги дадовме материјалите од видеонадзорот и понатаму на службите кои што се надлежни за таа работа и мислам дека ќе следуваат и санкции.